Трајче и Љупка, средовечни луѓе, такој комшије биле, враќав се у село, ама мора да пројдев низ едно шуму, голема била шума. Абе, 100 пати ишле заедно, ама ете, сак некако се изгубив. А не фрлјале грашчиња, ни натам, ни наом. А лево, а десно, нема го путинка. Едно време Љупка, замислена такој нешто, прашуе го Трајче, вика: „Што е работа, море Љупке?“ „Абе, не знам, Трајче, вика, ја имам некој осеќај, ме се изгубимо, кој како ти да сакаш мене да ме искористиш.“ „Тачно ли си, море Љупке, 100 пати смо ишле заедно, ајде, не се замлатуј, дај да га најдемо пут.“ Па иде лево, десно, а бре, све некако нема га пут, не ги познато. Па засекирана Љупка, вика Трајче: „Што е, море Љупке?“ „Не, не, ја све такој некој осеќај имам дека ти мене сакаш да ме искористиш, затоа не можеш да га најдеш пут.“ „Море Љупке, ајде, не биди дете, комшије смо, куде не личив тие работи, ајде оди там да га најдемо пут.“ Па иде, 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 не бе, никако да га најде прав пут. Седнев да одморив Љупка, па засекиран. „Што е, море Љупке, сега, ти још ли си засекирана?“ „Па не знам, бе, Трајче, ја још увек такој некако мислу.“ „А да земеш ти мене да ме искористиш, па ја више да не мислу на тој, а?“